Тамара Тодевска својот прв солистички концерт ќе го одржи на 27 ноември во салата Борис Трајковски. Ова прилика ќе искористам да ги прашам сите нејзини пријатели што мислат за неа, што сакаат да ѝ порачаат пред концерт и секако дека сите ќе запеат. Искрено да ви кажам, последниот албум на Тамара растури. И затоа мислам дека оваа година, 2015-та, е година на Тамара Тодевска. Меѓу другото, ќе ме слушнете како пеам со луѓето кои што зборуваат за Тамара и тоа го направив од многу себична причина, затоа што јас многу сакам да сум пејачка и јас мојот следен концерт ќе го направам на стадион. Тамара Тодевска, пукни. Што прво ти паѓа на памет кога ќе се спомне Тамара? Тодевска. Дојка. Сериозна харизма која што ретко кој ја има. Ја направи првата тетоважа, кога бевме у средно. Една од најдобрите мои соработнички, која што никогаш не се лути. Другарство, никој не може да ме изнервира повеќе од незе. Главна во Македонија. Џуџа спинч без предни заби, чушка и пее. Спиење. Од декември натаму станува во 6 навечер кога е надвор мрак, а легнува во 5 сабајле кога е надвор мрак. 6 месеци без сонце. Како е жива таа билка? Мене не ми е јасно. Јас ја пораснав неа, она ме остаре мен. Кај ќе ги скриеме со една рака двете? Не се случило да не се појави на интервју. Тамара, уозбили се. Само да задоцни, до кај сат време најмногу. Болно, ладно, никакво, одвратно, беспоштедно доцнење. Цицки, глас. Тарана. И штикли. Тоа значи дека имаш висок праг на толеранција? Па, за да бидеш другар на Тамара, мора да го имаш тоа. Неверојатна виртуозност. Што све може таа девојка со вокалот да го прави? Или работи турбо, или воопшто. Шкрбаво дете од 7 години што пее љубов. Безграничен во идеите, во однесувањето, во облекувањето, во експлозијата на сцена, енергијата, тоа е Тамара. Слободен дух. Она нема време за каснење, мора да иде или во кала, или негде треба да излезе у диско, или нешто има договорено. Секогаш е онака, бам, бам. Исклучителен музичар. Тоа што е малце скарана со тајмингот, малце касни, малце повеќе, треба да имаш нерви. Три, четири. И кога мислиш си успеал да ме имаш за себе, тогаш вешто ме снемува, јас сум немирна ко ветер. Еден ден ќе ме молиш, ќе ме сонуваш, баш тој ден. Ќе ме сакаш и прогонуваш, ти и јас. Вакво нешто не се случило, а кај си? И што си? Со кого? Не сакам да знам. Не сакам да знам. Што ќе кажеш ти за Тамара? Многу ја сакам. Добро, а имаш нека песна омилена? Да, сите. Необичне ствари ја волим, сунце и месец у бои, само да е шарено. Многу убава песна од Калиопи. Ова е крај на филмот, ништо или се. Подобро е. Да те слушам како пееш. Еден ден и ти продолжуваш. Ќе ме молиш, ќе ме сонуваш. Тоа сакав да ја чујам. Баш тој ден. Ајде сега ти. Не можам толку. А љубовта е на почесно место последно. Зашто љубов е врвот е дно. Добро, добро. Е, така. И во бездната нам глуви тажни звона, колку да сакам, сепак знам. Правам шопинг на нервна база, медицински јас со теса фаза, тука не да поврзување. Ај не е штета за суета каква што е мојава. Гордоста ја оставам кај другарките на чување. Готово е. Готово е. Ништо или се. И ова го знаеш. Е, Подобро е. Е, е. Ти си брод што тоне, биди брод. Никогаш не завршува таа песна, нели? Баш на тебе, баш на тебе, баш на тебе. Кога сака да оди во ВЦ детето, да му речеш: „Готово е, е, е.“ Дали знам дека не знаеш ти вистината да ти ја кажам, сакаш ли? После не го знам текстот. Еден ден ќе ме сакаш, ќе ме сонуваш. Баш тој ден ќе ме молиш и прогонуваш. Ќе ме сакаш и прогонуваш. Не може. Ај, она ќе ја отпее на концертов и публиката. Без тебе Абе, ти шо се мешаш сега што не треба? Дали знам дека не знаеш ти вистината да ти ја кажам, сакаш ли? Е, ова е супер. Имаш ли нешто да кажеш на Тамара за концертот? Добро што се накани после 76 години да направи концерт. Јеби га, ќе испумреме сите од постарите генерации, мислев, навака. Ќе стане за концерт, сигурно. Има една таква експлозија која што Нема спиење до ниедно време. Чека толку години да се случи. Нејзин стил. Со среќа, пејачке Ола Бајса. Тамара, те обожавам. Не се успивај, жити све за на концерт. Тој ден не спи, дежурај. Ова е крај.